Денес зборувам за нив, за луѓето кои секојдневно се покажувани со прст, избегнувани и именувани со најгрдите епитети. Студентите Адриан Стефанов, Ана Михаиловска и Марија Коцева се победници на ораторската вечер, која по девети пат ја организираше Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. 10-те студенти кои ги покажаа своите ораторски способности, јавно говореа на актуелни теми посветени на секојдневните случувања во државата. Инспирацијата ми беше статус на Фејсбук. Прочитав дека Мира си го вработила папагалот во собрание како преведувач. Навистина ми дојде смешно и знаев дека темава одговара на мојот сарказам. Инаку се работи за тема која што е сѐ уште рак рана во Република Македонија, која што не ја донесе сегашната власт, туку постои децении наназад. Мојата тема носеше наслов „Еднакви во различноста“. Сакав во овие неколку минути да зборувам за нешто што нема да биде поврзано со политика и пари, со актуелните теми од кои на сите нас ни е преку глава, и сакав светот да го свртам на различна страна, да зборувам за луѓето со посебни потреби, кои секојдневно се покажувани со прст, избегнувани, именувани со најгрдите епитети, а длабоко во себе сите знаеме колку се тие интелигентни и колкав потенцијал поседуваат во себе. Дел од говорите на кандидатите беше и морбилите, како една од темите која е исклучително актуелна. Оваа ораторска вечер зборував за темата морбили, бидејќи сметам дека е најактуелна тема во моментот и одлучив да зборувам за оваа тема, бидејќи луѓето не се доволно информирани и неопходно е да ја вратиме довербата во јавната здравствена политика. И оваа година интересот на студентите беше голем, велат организаторите. Имаме шаренолика палета на студенти, значи како од Правниот факултет секогаш се мнозинството, меѓутоа и од Економскиот, Факултетот за природни и технички науки, Филолошкиот факултет и така натаму. Темите на кои што говорат студентите се секогаш актуелни теми, значи многу ретко застрануваат од тие теми, најчесто зборуваат за она кое што ја мачи целата млада популација, собираат храброст и гласно говорат против сите актуелни теми. Освен што го покажаа својот став и ги покажаа ораторските способности во преполната сала на Мултимедијалниот центар на УГД, студентите добија пофалници за учество, а првите три места беа и парично наградени од ректорската управа.